Земјоделците да ги наводнуваат посевите и да посветат посебно внимание на заштита од болести и штетници, зашто топлото време е погодно за ниве развој, препорачуваат агрометеоролозите. Предупредуваат и дека земјоделските култури во моментов, поради високите температури, се изложени на температурен стрес и недостиг на вода во почвата. Топлото време негативно влијаеше на земјоделските култури, посебно во нивниот развој, а се очекува да влие негативно и на квалитетот на нивните плодови. Во минатиот период имавме локална појава на врнежи на одредени места, а поголема количина врнежи се забележени само во северниот дел од Македонија, но и тие не ја задоволуваат потребата за вода на земјоделските култури, соопштуваат од Управата за хидрометеоролошки работи. Во наредниот период се очекува топло и стабилно време со високи дневни температури и ниска релативна влажност на воздухот, а на одредени места минималните температури ќе бидат над 20 степени. Ваквата временска состојба се очекува и натаму негативно да влие врз земјоделските култури, со предизвикување температурен стрес и недостиг на вода во почвата. Затоа приоритет на земјоделските производители треба да биде снабдувањето на земјоделските култури со потребното количество вода, велат агрометеоролозите. Во наредниот период се очекува стабилно сончево и се потопло време. Нестабилно се очекува в недела и в понеделник во северозападниот дел од Македонија. Можна и локална појава на врнежи. Најтопло се очекува да биде кон средината на следната недела.